Да, наш редовен гостин кога е во прашање исхраната и советувањето, па и се разбира логично беше на денешниот ден да бидете тука. Добро утро. Добро утро. Светски ден на храната, 16 октомври. Како се одбележува годинава? Која е темата? Светскиот ден на храната всушност има едно поголемо и пошироко значење. Прво, тематски секоја година е опфатен со нешто, има придружни настани кои што траат цела година. Оваа година на Светскиот ден на храната е посветен на одбегнувањето на неисхранетоста кај децата, односно малнутрицијата. И тука веќе денеска и оваа година првпат го слушнавме терминот дека освен неисхранетоста, односно недохранетоста, малнутрицијата, и дебелината всушност е нов вид на неисхранетост, што значи дека таа е темата, бидејќи половина свет гладува, но половина свет се бори со вишокот на телесна тежина. На Светскиот ден на храната всушност се дискутираат, се анализираат трендовите на храната, што значи исхраната. И е многу интересно што последните години, кога сме свесни на една забрзана глобализација, кога науката оди напред, технологијата оди напред, вештачката интелигенција заменува работни места, единствената константа што останува е дека ние треба секој ден да јадеме и да конзумираме храна. Ке речат, за да преживееме. Сега ги споминавте трендовите. Некако и на храната и дојде редот да биде во некои трендови. Обштествено имаме трендови од секој аспект, па сега зборуваме за трендови во исхраната. Зашто во моментот? Па постојат две струи на предвидувања до 30 година. Едната е технолошката струја, која што вели дека технологијата во производство на храна всушност ќе ги отстрани недостатоците на денешната технолошки процеси на припрема на храна. А вториот тренд за кој што јас лично сум многу повеќе е да се вратиме неколку чекори наназад и да ја зголемиме свесноста за храната како лек, за исхраната како важен дел од човековото здравје, за квалитетот и безбедноста на храната. Безбедноста на храната станува се поголем светски проблем во однос не само на загадување на храната, него во однос и на хемикалии кои што не ни се познати и не постоеле до пред 50 години. И на тој начин да станеме свесни за функционалноста на исхраната во однос на тоа што свесно таа прави за нас и што треба да направи за да всушност го одржи нашето здравје, бидејќи ние зависиме од она што го конзумираме. Тоа е еден дел, другиот дел е околината во која што живееме, третиот дел е општеството и социјалниот наш круг, но храната па ги врзува сите други аспекти во кои што ние суштествуваме. Додека зборувавте, погледнавме инсерти од земјоделски обработливи површини и земјоделци кои што секојдневно од нива на трпеза си ги пласираат производите. Колку треба да се вратиме кон тие корени, колку можеме тоа да го направиме во денешното секојдневие, на кој начин можеме тоа да си го обезбедиме од нива до трпеза? Науката за исхрана се повеќе почнува да ги проучува местата во светот, така наречените плави зони, за кои што може посебна тема да отвориме, каде што населението, поради одредениот начин на живот, навистина доживува квалитетна старост и ги има најмногу, најздравите луѓе на светот. Дел од тоа е всушност подигање на одржливоста на производство на храна и свесното планирање на исхрана. Односно, да конзумираме производи од локални производители, да правиме меѓусебна врска и во потребите, бидејќи оние кои што локално ќе не снабдуваат, ќе ги познаваат и нашите потреби, ќе го скратиме ланецот од нива до трпеза, ќе имаме задоволни производители, нашите потреби ќе ги наметнуваме како начин на производство. Например, ако ние локално како заедница влијаеме да побаруваме органски јајца,
во нашата околина се повеќе производители ќе се потрудат да ни овозможат да имаме пристап код органски произведени јајца, живина и така натаму. И веројатно и цената ќе биде прилагодлива, а доколку потребите на граѓаните се зголемуваат. Се смета дека тоа е решение за да се сопре растот на цената на храната, иако предвидувањата не се баш розови, се смета дека цената на храната ќе расте, но тоа за жал не е поради некои фактори на кои што ние директно поврзани со храната можеме да влијаеме. Ние сме свесни дека квалитетот на храната опаѓа во текот на децениите поради глобалното затоплување, поради климатската промена, па свесноста на тоа дека всушност ние сме само еден дел од целиот екосистем кој што не одржува во живот е двосмерна улица. Значи, ние треба да влијаеме на тоа што помалку, на тоа што можеме да го контролираме. Меѓутоа, навистина постојат трендови кои што се посилни, се надевам дека ќе победат, кои што велат да се вратиме чекор 2 наназад, па имаме многу успешни проекти каде што локално заедниците прават заеднички градини. Како, например, во стамбени објекти? Во стамбени објекти, например, мислам дека се повеќе луѓе на своите дури и тераси и во своите дворови одгледуваат многу малку, но барем зачини, нешто што може така, значи што поблиску, за да можеме да го контролираме квалитетот. Носи овој вид на скратување, носи и одредени опасности во однос на безбедноста на храната, така да тоа е една многу поширока тема. Меѓутоа, веројатно едукација поголема на населението ќе го Тоа минимизира. беше она што следно сакав да кажам. Значи, едукацијата во однос на исхраната не треба да подлежи на трендови. Исхраната подлежи на трендови, но едукацијата ние цврсто треба да се држиме до она што науката базирана на докази го наметнува и не подучува. Трендовите во исхраната станаа бизарни во последните 10 години со брзината на светлината. Па имаме начини, да, но физиологијата наша на човекот, основите на здравието, ние не се менуваме како што толку со таа брзина како што се менува технологијата на вештачката интелигенција. Ние се уште треба да го ослушнуваме нашиот организам, какви се неговите потреби. Персонизираната храна се сваќа многу погрешно. Таа треба да се свати во задоволување, свесно задоволување на тоа што храната значи за нас, за нашето здравје, за нашиот општествен живот, за нашата планета, за нашата екологија. И затоа, навистина, сметам дека треба и ние како потрошувачи да се потрудиме да ги поддржуваме локалните заедници. Јас овде само таму каде што сум имала можност, значи, да видам, за мене пример за тоа е Италија. Италија заштитува се што е локално производство. Вие бренд кој што го имате во Северна Италија, едноставно го конзумирате кога сте во Северна Италија. Лебот кој што го конзумирате во Јужна Италија, не можете да го добиете во Северна Италија. Што значи дека поттикнувањето на локалното производство. Ние се шалиме, обично не можеме да ги запамтиме имињата на нивните пасти и на нивните сирења. Тоа е токму заради тоа што секое локално производство државата наоѓа начин да го заштити и на тој начин го скратува оној пат од нива до трпеза. Нашата земја има можности да го направи тоа, да ние бидеме поблиску до локалните производители. Преработувачите на храна исто така треба да бидат поблиску до производителите на храна, за да може нивните вишоци на добар начин да ги преработат, да ги сочуваат и на тој начин всушност ќе придонесеме во подигнувањето на свеста
на одржливоста на производство и на конзумирање на храна. Мислам дека тоа е иднината за одржувањето на една здрава нација. Благодарам, на многу убав начин го заокружуваме разговорот. Благодарам за гостувањето. Секогаш наша, кажувам, редовна гостинка. Благодарам за гостувањето на денешниот ден.